Несреќи го потресоа регионот. Смрт и кома за две лица од истокот ја допишаа црната страница на лош старт на оваа година која во црно зави десетина семејства. 59-годишен жител на Злетово утринава е пронајден мртов во водите на Злетовска река. Претпоставката е дека таму завршил пред неколку дена, но телото водата го исфрлила денес. Увидот на крим техника не покажал присуство на траги на насилство, што значи дека злетовецот смртта во реката си ја избрал сам. Причините за ваквата одлука во очи на еден од најголемите христијански празници ги утврдува полицијата. Синоќешната вечер пак, лоша била за 16-годишна девојка која во состојба на кома е пренесена во Штипската клиничка болница, откако во неа удрил автомобил. Патничко возило Ауди со прилепски регистарски ознаки, управувано од 27-годишен возач од Прилеп и пешак, малолетничка на возраст од 16 години. Во незгодата со тешки телесни повреди се здобил пешакот, констатирани од страна на доктор во клиничката болница во Штип. Состојбата на повредената девојка сѐ уште е сериозна и животозагрозувачка, а околностите под кои настанала несреќата ги истражува полицијата.